Добар ден, вести во 16 часот на Сител, ова се настаните на денот. Вработени во македонски пошти не го почитувале протоколот за работа. 10 мина меѓу кои раководители добија притвор откако полицијата им поднесе кривични пријави. Во судската постапка ќе докажуваат дали им помагале на кратците кои во филмскиот грабеж за само неколку секунди од поштата во Чаир однесоа 200.000 евра. Арачиновец и жител на Брестна плантажа во Малина Маала одгледувале марихуана. Полицијата пронајде 540 стебла канабис сатива. Груевски го обвини Црвенковски дека е виновен за блокадата на комисијата за 24 декември. Ако СДСМ не седне на маса, премиерот најавува нови чекори од партијата на власт. Македонците без интерес за изучување на мајчиниот јазик на катедрата по македонски запишани се само 18 студенти. На 2 недели пред стартот на учебната година родителите се прашуваат каде ќе учат децата од Велешкото Башино село. Поради катастрофалните услови, компјутерите стојат заклучени во подрум. Немирите во Египет продолжуваат. 28 загинати и 280 исчезнати по судир на товарен брод и ферибот на Филипините. Во хотел во Канада пронајдени 40 питони. 10 мина вработени во македонски пошти заработија кривични пријави, а 9 од нив веќе имаат и мерка притвор откако истрагата на МВР, поврзана со последниот случај на грабеж во поштата во Чаир, открила дека не го почитувале протоколот за работа. По двајца полицијата се уште трага. Помеѓу приведените има и поштари, но и вработени на раководни позиции. Дали биле вмешани во грабежот на 200.000 евра, ќе докажуваат во судскиот процес. Поради несовесно работење, 10 лица од македонски пошти заработија кривични пријави. 9 мина од нив и мерка притвор од истражен судија. Истрагата на МВР за грабежот на 200.000 евра од поштата во Чаир покажала дека токму овие лица работеле спротивно на законот и не го почитувале воспоставениот протокол за работа во македонски пошти. Помеѓу приведените, според информации на Сител, се и високи раководни лица, но и поштари. Дека работеле спротивно на утврденото, потврдила и внатрешната контрола на македонски пошти. 200.000 евра, според кажувањето на вработените во пошти, откако биле дадени парите, двете непознати лица со мотор заминале во непознат правец од лице место. Веднаш откако случајот беше пријавен во полиција, излезено е на лице место, извршен е увид, извршен е разговор со вработените во филијалата на македонски пошти. Дали овие 10 лица биле вклучени во грабежот на 200.000 евра на поштата во Чаир, полицијата не открива. На 26 јули двајца маскирани разбойници за само неколку секунди успеа да ги одземат парите за исплата на социјална помош и да побегнат незабележани. Дали со моторче, не знам како било, важно многу брзо беше. Ама битно вие го видовте моторчево? Не сме виште ни мотор, ништо. Ја овде бев со колега разговаравме и само денеска па. Полицијата ќе утврдува дали лошото работење на приведените од пошта е причина за дел од останатите кражби, кои се уште се нерасчистени. Арачиновец и жител на Брестна плантажа во Малина Мала одгледувале марихуана. Во акција на МВР пронајдени се и уништени 450 стебла канабис сатива. Насадот бил на површина од околу 80 метри квадратни. На 15 август, околу 16 часот, на лице место се забележани 2 лица, од кои едното веднаш е уапсено, а другото успеало да побегне. Министерство за внатрешни работи презема мерки за негово пронаоѓање. По целосно документирање на случајот, до основното јавно обвинителство ќе биде поднесена пријава против 2 лица поради основано сомнение дека се сторители на кривично дело, на властено производство и промет на наркотични дроги, психотропни супстанции и прекурзори. Премиерот Груевски денеска е во посета на Маврово и Росту. Ше одиме во живо, колешката Бојана Димитриевска е таму. Бојана, ако си на линија, што се случуваше во Маврово денеска? Така, Иван, премиерот денеска ја посети општина Ростуше. Со денешната посета, како што рече, тој се покажува посветеноста на владата за инвестирање во руралните средини. Село Ростуше денеска доби нова спортска сала.
Премиерот го искористи денот и за средби со граѓаните, ги слуша нивните проблеми и вети дека се што е во негова можност ќе направи да им помогне. Од овде од Ростуше премиерот уште еднаш посочи дека Бранко Црвенковски е виновен за застојот на комисијата за 24 декември. Се надева дека Социјалдемократскиот сојуз ќе собере сила и за доброто на Македонија, како што рече, ќе седне на заедничка маса со ВМРО ДПМН и да се донесе извештајот за собраниските настани од минатата година. Неговата како што рече, неговата потреба од донесување за собраниските настани е многу важна затоа што тоа ќе има негативни последици врз извештајот на Европската комисија. Доколку во наредните денови не се направи исчекор, односно СДСМ не направи исчекор, премиерот порача дека власта нема да остане нем посматрач на процесот, туку ќе изнајде нови начини за действување, но во моментов не ги откри кои се тие начини. Иван? Бојана Груевски денеска најави нови инвестиции, за што станува збор? Така, премиерот најави нови инвестиции. Во септември се отвара нова фабрика од автомобилската индустрија во Кичево, ќе се вработат 700 луѓе. Исто така ќе има и нови инвестиции за кои премиерот веќе договорил и во Велес и во Скопје. Она што исто така премиерот денеска од Ростуше го порача дека по случаите со злоупотреба на студентски легла ќе се донесе закон со кој ќе следуваат казнени санкции, односно парични санкции за сите оние директори во чии домови ќе се случат вакви злоупотреби. Законот влегува во собраниска процедура наредната недела, но исто така покрај директорите што ќе платат парични казни ќе бидат и разрешувани. Бојана, јас ти благодарам за ова вклучување во вестите. Многу повеќе информации околу посетата на премиерот Груевски на Маврово и Ростуше ќе погледнеме во дневникот во 19 часот. А во интервју за порталот Курир, професорката од правниот факултет Татјана Каракамишева вели дека токму застојот во работата на комисијата за 24 декември може да се најде во есенскиот извештај на Европската Унија и со тоа да влијае врз напредокот на Македонија. Таа оценува дека новото раководство на партијата се уште се всушност најблиските соработници на екс-лидерот Црвенковски. Како што кажав, негативно се одразува на внатрешен план, бидејќи се повеќе се поларизираат политичките страни, СДСМ и ВМРО се повеќе, условно кажам, се на различни стојалишта во однос на ова прашање, на расчистување на настаните, меѓутоа тоа се злоупотребува на меѓународен план, бидејќи не само што е тоа дежурно, би рекла, оправдување на Грција, дека да посочува со прст против Република Македонија, дека немаме демократски капацитети, дека немаме демократска сила да ги надминуваме внатрешните проблеми, туку и тоа е се повеќе алиби и на Европската Унија да укажува на нашата демократска слабост и незрелост во оваа смисла. Така што мислам дека настаните околу оваа комисија ќе бидат злоупотребувани, тоа требаше да го знаат самите политички партии кога влегува во цела во оваа игра и едноставно да ги предвидат работите. Меѓутоа сега за жал работите се до тој степен ескалирани да нема враќање назад. Можно е да тоа се одрази врз есенскиот извештај на Европската Унија во смисла на негативни поени за Македонија. Советниците од ВМРО ДПМН во општината Центар на седницата во понеделник ќе бараат ребаланс на буџетот и средствата уплатени од државните институции да се искористат за обнова и подигање на нови зелени површини во општината. Целта на овој ребаланс е средствата во висина од 9 милиони и 835 илјади денари, кои државните институции веќе ги имаат уплатено на сметката на општина Центар да се искористат за прецизна и конкретна намена. Намената на овие средства, според нашиот предлог, би била за обновување и подигнување на нови јавни зелени површини на територијата на општина Центар. Со овој предлог на граѓаните ќе им овозможиме околу своето место на живење да имаат многу повеќе зеленило, а на градоначалникот Жерновски ќе му оневозможиме да креира континуирани конфликти и кавги заради сечењето на 5 стари дрва. Со положување на цвеќе на гробиштата Бутел продолжи одбележувањето на Денот на македонската армија. Од утринава граѓаните можат да ја видат и изложбата во градскиот парк на борбените средства кои ги користи војската, а главното одбележување е вечерва пред Генералштабот на армијата на Република Македонија.
граѓаните на Скопје и на Република Македонија ќе можат да го посетат овој тактичко-технички збор и да ги видат сите наши борбени системи, оклопни борбени возила. Како што гледате, го поставивме и борбениот хеликоптер Ми-24 и секако дел од опремата, современата опрема со која што располагаат нашите специјални единици. Ова е еден од начините и формите на дружење со граѓаните на Република Македонија, ако сакате и дел од цивилно-војната соработка. Лошото гостопримство во Грција ги направи македонците меѓу најбројните туристи на Кушадаси. Градот со милион туристи ве повикува на песочните плажи. Ексклузивно интервју со градоначалникот на Кушадаси во дневникот во 19 часот. Македонците немаат желба за изучување на мајчиниот јазик. Само 18 матуранти поднеле пријави за упис на катедрата по македонски јазик. Поголем интерес има дури и за изучување на шпанскиот јазик, катедра која постои 1 година, а таму се пријавиле дури 40 средношколци. Македонските студенти немаат интерес да го изучуваат сопствениот јазик. Само 18 бруцуши се пријавиле на првиот уписен рок на Филолошкиот факултет во Скопје. Пред 2 години квотата беше 120 студенти, а годинава по барање на раководството е преполовена, но тешко дека и таа бројка ќе се пополни. Поголем е и интересот за изучување на шпански јазик, а традиционално највеќе апликации има за англиски над 250. Се случува еден пат на интересот последниве години. Па може би проблемот лежи во еден вид во фактот дека за да се изучува сопствениот јазик треба да се има свест и љубов кон јазикот. Ако навлезат во системот на сопствениот јазик, многу полесно ќе ги изучуваат и другите јазици. Мислам дека лошо би било за целата нација ако зборуваме дека оваа катедра ќе замре. Државата треба да води поголема грижа за македонистите преку обезбедување на работни места, смета Велева. Тоа е еден вид стимулација на студентите да се запишуваат и студираат, но и тоа е грижа за сопствениот јазик, преку кој се јакне идентитетот. Треба да се концентрираме на свеста на вработување новој кадар во институциите внатре во самата држава. Значи, ако зборуваме за примената на законот за употреба на македонскиот јазик, значи свеста за прво вработување новој кадар како лектори во сите институции што се занимаваат со јавна дејност и со употреба на македонскиот јазик. Лани на катедрата за македонски јазик се запишале 40 студенти, но бројката е добиена по третиот уписен рок, кога бруцошите на претходните 2 биле одбиени од други факултети и желбата да студираат други насоки. На 2 недели пред стартот на учебната година, родителите се прашуваат како ќе ја поминат учебната година учениците од Велешкото Башино село. Поради катастрофалните услови во кои се одвива наставата, не се користат ниту компјутерите кои се заклучени во подрумските простории. Дупки во зидовите, влага и без тоалет. Во вакви услови ќе се образуваат учениците во Велешко Башино село. Иако на само 4 километри оддалеченост од градот овде не стигнала информатичката технологија, наместо пред учениците компјутерите стојат заклучени, не може да се инсталираат поради дотраената инсталација. Сега во последниве неколку години се повише се зголемува бројот на деца и да го реновираат, да го одржаваат тоа што го имаме. Јас бев во советот на родители, предложив прво за вецето да се среди, па сега не знам, остана ќе видиме ако има пари. Училиштето во Башино село работи како подрачно на Јордан Хаджи Константинов Джинот. Според директорката Фиданка Иванова, условите во селското училиште биле подобри од оние во централното. Иако во градот во скоро сите училишта се изведуваат градежни зафати, овде во Башино село неверојатно условите за настава ќе останат исти. Од локалната самоуправа велат дека ќе направат увид и доколку е потребно ќе се реконструира училиштето. Ние сме должни тоа да го провериме и ќе направиме еден увид и каде што треба да интервенираме, ќе интервенираме во секој случај. Во училиштето во Башино село се образуваат 40 на ученици. Овде се одвива настава до 5-то оделение. Акцијата Македонија без отпад стартуваше на Пелистер. Кампањата за почиста животна средина стартува од националните паркови, а од есен ќе продолжи низ целата територија на државата.
Децата од општините Веле, Силинден, Кичево и Кавадарци кои се рехабилитираат на Пелистер преку владиниот проект за воздушна бања на младите од најзагадените градови во земјава беа највредните во акцијата Македонија без отпад, која денес започна во националните паркови Пелистер и Галичица. Пораката е јасна дека ние мора да се грижиме за животната средина за да имаме чиста животна средина, меѓутоа тоа значи да имаме подобри услови за поздрав живот во Македонија. Акцијата Македонија без отпад е продолжение на двете кампањи за чистење на сметот кои минатата година се одржаа во Македонија, а кои добија силна поддршка од медиумите и странските дипломати во земјава. Сакаме да постигнеме неколку цели, а тоа се подигање на свеста и кај помладата генерација за чистотата на животната околина, добрата соработка меѓу централната и локалната власт. Остварувајќи ги целите од зелената агенда на Битола, подновена е механизацијата на јавните предпријатија, а се шири и обрачот на населени места во кои отпадот организирано се собира. Сега имаме малку проблем со несовестните граѓани, но тука сме заедно со невладиниот сектор да правиме едукации, брошури. Во акцијата за чистење на Пелистер активно учество зедоа и вработените во националниот парк. Да внимаваат да не го деградираат просторот со сета биолошка разновидност и да го остават просторот во таква состојба како што посакуваат да го најдат. Значи, ако сакаме чист Пелистер, треба и да го оставаме како чист. По чистењето на отпадот на Пелистер и Галичица, акцијата Македонија без отпад 2013 в понеделник продолжува во Националниот парк Маврово, а на 6 октомври на територијата на целата република. Општината Кривогаштани мака мачи со ергените. Локалната власт реши проблемот со наталитетот да го решава со финансиска помош. До загрижувачки рамки зголемениот број на ергени кои се потешко се одлучуваат да формираат брачни заедници, што пак продуцира осетно намалување на наталитетот, се проблеми со кои општина Кривогаштани се соочува со години. Причините за ваквите состојби се различни, но како што објаснуваат случните служби, најмногу тоа се должи на незавидната материјална состојба на идните брачни двојки. Поместената граница на склучување на брак, односно воопшто склучување на брак на младите, било тоа да се момчињата или девојките. Да не бидам многу радикална, сметам дека помладите се повеќе се плашат од обврските. Со одлука на Советот на општина Кривогаштани, проблемот со наталитетот ќе се решава преку финансиска стимулација од локалната власт, при што првите парични средства во вкупна висина од 15.000 денари им беа доделени на семејството Попови од селото Славеј, кои неодамна имаат трето дете. Еднократна парична помош од 5.000 денари како новородено дете, а воедно бидејќи се работи за трет член на семејството, му следува уште дотација од 10.000 денари и да напоменам дека таткото на третото новородено дете од пред една недела е вработен во јавното предпријатие Пелагонија во Кривогаштани. Ко дојде сега новото роденче, детето ко дојде се ни оди напред. Инаку општина Кривогаштани е рурална општина и белата чума од подамна го зема својот данок. Во битолското село Долно Игри, кое што е напуштено веќе неколку години, во пожар изгоре црквата посветена на Света Петка. Првпат по повеќе децении пожар уништи верски објект во битолскиот крај. Огнени јазици ја проголтале црквата Света Петка во битолското село Долно Игри. Пожарот никој не го забележал и не го пријавил бидејќи во селото веќе неколку години нема ниту еден жител, а најблиското населено место е на 2 километри. Нема никој овде да живее. И пред 7-8 години ја реновиравме оваа истата црква. Му кладовме нов кров. И ево сега што се случи. Вчера разбравме и овие кажа му се јавиде на девер ми дека е црквата цела падната и тој дојде тука и беше веќе готово. Немаше никога ништо, ама тоа има горено поќе време, гледаш дури од она да е запалено. За опожарениот храм во Долно Игри во противпожарната единица во Битола разбрале од социјалните мрежи. Според командирот Костадин Поповски, причините за пожарот не се кријат во човечки фактор, туку во временските услови. Пожарот е бизарен пожар е овој, како што гледате самите дека пожар кој што не е било во некоја сериозна фаза, гледате сете тоа е пренавери сува трева која што на жалост изгледа во овој дел, на долниот дел, како што гледате, изгледа имало поголема маса на горив материјал, трева, шипови таму и веројатно е зафатила дрвната конструкција која што сигурно била стара и си го направи своето. Увид во пеплосаната црква во Долно Игри денеска изврши екипа на СВР Битола.
Наплатата на туристичка такса во Охрид е зголемена за 30%. Од 100 општината, од хотелиерите и приватните станоиздавачи до крајот на месецот јуни успеала да заработи 3 милиони денари. За 30% зголемена наплатата на туристичката такса во општина Охрид, што представува скоро 1/3 повеќе од минатата година. Заклучно со месец јуни, општината од хотелите и приватните станоиздавачи има остварено над 3 милиони денари. Со оглед на тоа дека најголемиот приход се остварува во месеците јули и август, очекувам до крајот на туристичката летна сезона да имаме многу поголема наплата, а тоа најдобро ќе го видиме во септември, кога ќе можеме тогаш и да направиме едно сумирање на резултатите. Апостолов најави дека во иднина туристичката такса ќе претрпи некои измени. Ќе се направи категоризација на објектите пред се на приватните станоиздавачи и зонирање на самата локација, а од друга страна ќе се воведе и субвенционирање во наплатата. Сметаме дека е мало можеби нереално да туристичката такса изнесува линеарно за сите, па во соработка, како што кажав, и со представници од Министерството за економија, со пратениците од Охрид, ќе се потрудиме да најдеме некое ново решение кое што ќе биде согласно законските норми. Можеби ќе треба да се направи некоја измена во однос на законската регулатива, меѓутоа да од една страна направиме еден подобар пристап во однос на категоризацијата, односно висината на оваа такса. Туристичката такса изнесува 40 денари по ноќевање, од кои 80% одат во општинскиот, 20 во државниот буџет. Штипската локална самоуправа прости долг од 50 милиони денари на домаќинствата за неплатен данок во периодот од 90-тите. Штипската локална самоуправа отпиша 50 милиони денари долг со камата на домаќинствата по основ неплатен данок на имот. Ова се ненаплатени средства од 90-тите години на минатиот век се до 2005 година, чија наплата е застарена. На фирмите им се простува долг од 2,5 милиони денари. Ова се долгови за кои што не се искористени инструментите на присилна наплата од причини што тогаш и немала соодветна законска регулатива за такво постапување. Постојат исто така и обврски должници кои што биле задолжувани, меѓутоа неоправдано да речем затоа што биле заштитни друштва. Од општината појаснуваат дека со децентрализацијата на општините до 2005 година обврската за наплата на данок на имот ја имала управата за јавни приходи, но со преземањето на ингеренциите овој данок се наплатува од страна на општинската администрација. Застарените долгови за данок на имот ќе дадат една пореална слика на општината колку средства може да прибере од граѓаните, а по 2007 година веќе нема застарување на долгови по основ на даноци, бидејќи е воведена мерката за присилна наплата. Во Струмица од синоќа започна музичкиот дел на фестивалот Струмица Open. Започна големата музичка треска во Струмица, по неколкудневните промоции, литературни читања, ликовни колонии и театарски представи. Синоќа и официјално стартуваше забавниот дел на вториот Струмица Open Fest. Стартот го направија младите струмички таленти, пошто следува Јупитер, групата Амадеус и балканската звезда Желко Самарџич. Во Струмица се чувствувам како во мојот роден Мостар. Денес ја почувствував таа љубов на секој чекор. Секогаш со задоволство гостувам во Македонија и кога заминувам, посакувам што побрзо повторно да дојдам. Публиката задоволна од понуденот очекуваат добрата забава да продолжи и останатите 2 вечери, а домаќините се надеваат на уште поголема посетеност и добар економски бенефит. Мислам дека и оваа година забавата ќе биде безпрекорна како и минатата година. Добра музика, добро пиење, добра забава. Струмичани се убави жени, се убава скара, се убаво пиење. Струмичани секогаш добре дојдени, примаат гости, значи добри домаќини. Супер е, прекрасно се забавувам. Ефектите од оваа работа ги чувствуваат угостителските објекти, малите трговци, дуќаните низ Струмица и секако целиот бизнис сектор. Забавата продолжува вечерва со настапите на Риблја чорба, Супер Хикс и Кирил Џајковски, а фестивалот својата кулминација треба да ја има утре вечер, кога сцената е резервирана за Џамбо Агушев, Ален Исламовиќ и големата регионална звезда Северина. Иако остануваат уште само неколку дена до завршувањето на Охридското лето, публиката се уште со голема посетеност на овој музички фестивал.
И покрај тоа што се одбројуваат само уште неколку денови до завршувањето на 53-тото издание на фестивалот Охридско лето, вжештената атмосфера на публиката на концертите не стивнува. Со секој изминат концерт, според изјавите на стручната критика, но и на многобројната фестивалска публика, се потврдува не само дека оваа година фестивалот понуди квалитетна уметничка програма, туку и дека ова издание е врвно, незаборавно и неуспешно досега. Одлична потврда за тоа беше синокешниот концерт во предворието на црквата Света Софија со настапот на познатиот Зизи Квартет. Извонредните музичари со своите успешни концерти ширум светот пишуваат ново поглавје во историјата на джез музиката, преку изведбите на композицијата Зјача, Занчини и Ѓаконовски. Музичарите на синокешниот концерт не само што покажаа врвно мајсторство, туку и ја пленија публиката, покажувајќи ја страста кон филмската музика, тајната љубов кон рокот и секако вжарената жилба за джез и неговите можности на импровизација. Заслужено ги добија силните и долги аплаузи од многобројните посетители, кои пак беа сведоци на уште едно незаборавно уметничко доживување. И оваа година воопшто програмата изненади со огромен број одлични имиња од светската музичка сцена и не само од музичката сцена, имавме прилично драмски представи. Премногу задоволен, премногу возбуден и секоја чест и честитки за организаторите на овогодинешното Охридско лето. Од наша страна беше во ред. Музички, публика, мислам, неверојатно, мислам дека ќе го памтат. Вечерва на програмата на Охридско лето е концертот на руското дуо Андреј Баранов и Марија Баранова. Најмалку 173 лица се убиени синоќа во Египет, главно при жестоките судири помеѓу приврзаниците на соборениот председател исламист Мухамед Морси и силите за безбедност. Ранети биле 1330 лица во центарот на Каиро, биле убиени 95, а 596 биле ранети во цела престолнина. Еден од синовите на лидерот на муслиманското братство, Мухамед Бадија, е меѓу вчера убиените. Амар Бадија бил застрелан додека учествувал во протест на плоштадот Рамзес во центарот на Каиро. Мухамед Бадија е однесен во непознат правец, а против него на 25 август ќе почне процесот по обвинение за потикнување кон насилство. Египетската полиција денеска продолжи соопштењата на високо позиционирани представници на исламистичкото движење. Египетскиот премиер Хамес Ел Блави предложи да се распушти исламистичкото движење. Муслиманско братство и преодната влада ја проучува оваа идеја. Тој подвече дека помирувањето е можно само за оние чии раце не се натопени со крв. Hamas is an offshoot of the Muslim Brotherhood, and Mohamed Morsi was its main international ally. His removal from power is a major blow to the Hamas leadership. 28 лица загинаа, околу 280 се водат за исчезнати по судирот на товарен брод и ферибот на Филипините. Во хотел во Канада пронајдени се 40 питони. Еве ги останатите вести од светот денеска. 28 луѓе загинаа, 274 се водат како исчезнати, како последица од судирот на траект и товарен брод, кој доцна ноќеска се случи во близина на филипинското пристаниште Цебу. Траектот кој превезувал 870 лица и товарниот брод со 36 члена посада се судиле неколку минути по испловувањето, а преживеаните велат дека целата трагедија се одиграла брзо. Го слушавме бендот кога одеднаш се слушна голем тресок и пејачот скоро да прилета преку мене. Веднаш отрчав по сопругата и ќерката кои спија и успеавме да избегаме. Да не се вратев, тие најверојатно ќе загинеа, бидејќи мислеа дека се уште сме закотвени. На траектот се наоѓале вкупно 58 бебиња, но полицијата и спасувачките екипи, кои постојано трагаат по преживеани, немаат податок колку од нив се спасени. При спасувањето помагат и крајбежната стража, војската и локалното население. Скоро пресликана несреќа се случи и во водите на реката Иртиш во Сибир, каде 4 лица загинаа, 26 се повредени во судирот на патнички и товарен брод. Преживеаните патници биле брзо евакуирани. 40 питони положени во пластични садови пронашла канадската полиција во хотелска соба во градот Брентфорд. Питоните долги помеѓу 30 и 140 сантиметри припаѓале на брачен пар кој откако бил исфрлен од куќата каде што живеел, заедно со питоните се сместил во хотелот. Пред 10 дена избеган питон на спиење задави 2 канадски деца.
3,2 тони кокаин заплени ноќеска еквадорската полиција во пристаништето Гвајаквил. Во специјалната акција оперативците пронашле скоро 300 пакети со кокаин, скриени во контейнери за зеленчук кои требало да бидат испратени во Алжир и Шпанија. Полицијата веќе приведе повеќе осомничени, а само во 2013-тата во Еквадор се запленети 24 тони дрога наменети за американскиот и европски црн пазар. Тоа беа последните информации во вестите во 16 часот. Многу повеќе може да прочитате на нашиот веб портал sitel.com, многу повеќе информации и во првиот дневник на Сител во 19 часот. До тогаш имајте пријатно попладне.